Не запираат скандалите во образованието, обвинија денеска од Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз, после како што велат низата афери поврзани со гимназијата Кочарацин. Овој пат опозицијата реагира за случувањата во посебното основно училиште Маца Овчарова. Обвинуваат за непотизам и злоупотреба на службената положба од страна на директорката на училиштето. Директорката на посебното училиште Маца Овчарова, Татјана Попова, исто така кадар на ВМРО ДПМН, го работила својот син во исто во ово училиште, каде што е поставена за директорка од пред некој месец. Ова представува класичен непотизам, самоволие и злоупотреба на службената положба на кадрите поставени од ВМРО ДПМН. Ги повикуваме надлежните институции да превземат соодветни мерки согласно своите законски надлежности и да известат јавност. За сите злоупотреби мора да следуваат соодветни законски постапки. Од ВМРО ДПМН е пак преку писмен допис ги негираат изјавите на опозицијата. Велат дека се работи за лага и спекулација, а лицето кое го споменале тврдат дека работи во училиштето веќе 3 години. Обвинувањата пак кои се однесуваат за работењето на гимназијата за ВМРО ДПМН е представуваат класичен обид за тенденциозно искривување на вистината. На СДСМ единствено што им одговара е правење на тензии, насилство, деструкција и вандализам, само и само за Зоран Заев да избега од соочување со граѓаните на закажаните избори, стои во писмениот допис на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. На изборите на 5 јуни велат од партијата, СДСМ ќе добие својата 10-та казна.